И по неколку недели од направеното разбойништво, собственичката на маркетот Vision Consulting, Љубинка Златковска, се уште не се чувствува безбедно по незиниот живот. Причина за тоа е сивиот пиштол кој се уште и боде очи, кога се сеќава на денот 22 јануари, ден кога се случило разбойништвото во незиниот маркет, кој се наоѓа во близина на Стопанска банка. Значи, грабежот се случи на 22 јануари оваа година во 15:09 или во 20:45 пред затварањето на објектот. Да. Така си седев со керка ми и си правевме муабет. И изненадно се отвори вратата и керка ми гледам го измени ликот. И се завртев и видев вооружено лице, маскирано, со пиштол уперен кон мен. И го прашав што тоа, тргни го пиштолот, тој никако не реагираше, него идеше на кај мене и со пиштолот вперен. Затоа што беше изненадено и тоа за мене прва се случува така неочекувано, не реагирав во моментот. Меѓутоа, после некое време, кога веќе сватив во што можело да се случи и почнав значи, да го осеќам стресот низ целото тело. Освен целиот промет со кој си заминало, момчето тогаш на листата на желби имало и кутија цигари, а потоа земајки го пленот си заминало во непознат правец. Според Златковска, момчето на себе имало темно црна облека, а она што таа го забележала е пиштолот со сива боја. Идеше кон мене и му реков што сакаш? И тој ми рече пари. И јас си отворив касата и тој го зеде целиот промет што беше ги зеде парите и пак со пиштолот према мене и му велам ај сега ги зеде парите, напушти го објектот. Тој стоеше со пиштолот уперен и го прашав што сакаш. Рече цигари, какви цигари, Бос Голд, му дадов една кутија и со цигарите си излезе. Момчето беше, значи, со црна капа, само очите му се гледа и устата, каде можеше да зборува. Ракавици носеше притриени, ракавици и пиштолот со пепелава боја. Друго носеше ранец на грбот. Ваков случај на разбойништво во незините 52 години досега Златковска не забележала, а освен последици по незиното здравје, последиците се видливи и по здравјето на незината керка. Па да ти кажам, од тогаш не се чувствувам безбедна. Треперам, значи, на секое влегување на лице со црна капа. Јас имам 52 години, тоа го немам до сега ниту доживеано, ниту сретнато. Керка ми, значи, се уплаши, девојчето веќе, значи, е под стрес, под страх. Не спие со без светло, а истото тоа го осекам и јас. Така да не осекам веќе сигурност ниту во фирмата, чим, значи, посегна по пари, по се живо и диво. Од полицијата со официјална информација се очекува да излезат во среда, кога најверојатно ќе биде обелоденето името на сторителот. Тогаш ќе се знае дали во разбойништвото учествували и други лица.